Добар ден и велиме на гувернерката Анита Ангеловска-Бежовска, која е наш денешен гостин во Актуелно. Добар ден и ви благодарам на поканата. Првото прашање ми е во однос на пандемијата, која што значено го намали растот на македонската економија, особено во вториот квартал од годинава, а ризикот е се уште присутен. Кои се првичните октомвриски проекции на Народна банка за економијата за идниот период, со оглед на тоа што ММФ ја влоши прогнозата за падот на БДП од 4 на 5,5%? Добро, благодарам за прашањето. Прво би посочила дека Централната банка два пати годишно прави целосни макроекономски проекции. Тоа се случува во април и во октомври. Значи сега веќе ние го отпочнавме октомврискиот циклус на макроекономски проекции. Ќе анализираме сите најнови расположливи податоци и остварувања со цел на крајот да дојдеме до одредена бројка, нова бројка за растот за оваа година и за растот во средноручен период. Со оглед на тоа дека се уште не сме финализирале, не би можела да зборувам за конкретни бројки, но можам да дадам некои генерални видувања. Повеќе од јасно дека сите економии во светот оваа година се соочуваат со голем шок од неекономска природа, но со огромни економски последици. Една од карактеристиките на овој шок е токму и големата неизвестност, што се согледува јасно преку постојаните ревизии на макроекономските проекции. Значи, тешко е за секоја институција која што проектира да излезе со точна, односно прецизна бројка. Во принцип, видите, проекциите секогаш се карактеризираат со неизвестност, меѓутоа сега, со оглед на природата на овој шок, неизвестноста сега е многу поголема од тоа што е вообичаено. Да подсетам, со априлскиот циклус на макроекономски проекции, ние имавме основно сценарио кое што предвидуваше пад на македонската економија од 3,5%, но имавме и алтернативно сценарио кое што предвидуваше пад од 5,8%, што беше разликата помеѓу едното и другото. Значи, второто сценарио предвидуваше дека глобалното окружување или економската активност кај нашите најзначајни трговски партнери ќе биде повеќе погодена, значи постар удар ќе има. Секако ние сме упатени на тоа што се случува кај нашите најзначајни трговски партнери. Што проектиравме динамички гледано? Значи очекувавме најсилниот удар од рецесијата, а од овој шок да се почувствува во вториот квартал оваа година, кога проектиравме 12% пад, потоа очекувавме овој пад да проложи во третиот квартал, но значајно помал пад, околу 5%, и веќе очекувавме одредена стабилизација во последниот квартал од оваа година. Што се случи досега? Кои се остварувањата? Зошто ова го посочувам? Затоа што кога некој прави ревизии, прво поаѓа тоа какви се остварувањето и дали досегашните остварувања се во линија со проекцијата која што била до тогаш. Првиот квартал имавме раст, мал раст, 0,2, кој што беше понизок од тоа што ние го очекувавме. Во вториот квартал би рекла дека бевме прилично прецизни со оглед на сета неизвестност. Ние проектиравме пад од 12%, а падот кој што е остварен 12,7%. За третиот квартал секако нема податоци, но има краткорочни економски индикатори кои што ги следиме и ги користиме како индикација во која насока би можеле да бидат трендовите. Например, гледаме индустријско производство, што се случува со извозот, со трговијата, и гледаме дека падот продолжува, но тој е многу поумерен. Тоа упатува дека генерално за третиот квартал треба да очекуваме позначено намалување на падот, кој што се уште ќе биде присутен. А тоа значи, се извинам, дека ќе се зголеми извозот, ќе потрошува јавната потрошувачка, што ќе... Тоа значи дека ќе продолжи падот, но тој пад ќе биде многу помал. Видете, ние, например, на почетокот на кризата, падот на извозот беше огромен, тој во еден месец достигна 60%. Меѓутоа, како минуваат месеците, од месец до месец, се забележува намалување на тој пад. Значи, се уште има пад, но тој е значајно помал. Генерално би можела да кажам дека од досегашниве остварувања, првата половина од оваа година и овие краткорочни индикатори од третиот квартал, упатува дека постојат надолни ризици околу нашата проекција од 3,5%. Во оваа насока зборуваат и последните проекции на Меѓународниот монетарен
фонд, кој што изврши надолна ревизија на очекувањата на растот за оваа година, односно за пат се очекуваше се извинувам и предходно, се очекуваше пат од 3%, а сега очекува поголем пат 4,9%. Што значи дека и нашите трговски партнери би биле повеќе погодени од тоа што предходно се очекуваш. Секако, остварувањето, постои голема неизвестност, остварувањето до крајот на годината ќе зависат и од состојбата со пандемијата, дали ќе има натамошна ескалација или смирување на состојбите, дали ќе има воведување евентуално на некои рестриктивни мерки, но и многу важно од ефективноста на макроекономските политики, затоа што и фискалната и монетарната политика, значи се релаксирачки во овој период, а целта е да се компензира делумно ефектот од овој шок со кој што ние се соочуваме. Министрот за финансии Фатмир Бесими оптимист најави и очекува во наредниот период да се надмине психолошката граница на раст на економијата од 4% како и раст на платите. Реални ли се овие очекувања? Видете, нашиот бруто домашен производ во моментов изнесува само околу 36% од европскиот. Тоа јасно покажува дека за повисок доход на нашава економија необходни се повисоки стапки на раст. Но она што е многу важно е тие повисоки стапки на раст треба да бидат одржливи и треба да доведат до еден инклузивен раст, раст во кој што поширок дел од населението ќе ги почувствува бенефитите од тој раст. И сега, за да имаме ние одржливи, а повисоки стапки на раст, да не е тоа нешто краткорочно се случува оваа година, а потоа не, многу е битно да се проложи со спроведување на структурните реформи. Зашто само така, со спроведување на структурни реформи, се подкрева долгорочниот потенцијал на економијата за раст. Значи, структурни реформи кои што треба позитивно да влијат на трите клучни фактори на раст, а тоа се трудот, физичкиот обем на капитал и продуктивност. Тука можеби би нагласила особено е важно да се работи на зголемување на продуктивност. Затоа што ако се навратиме наназад во периодот после глобалната економска криза, во просек продуктивноста кај нас стагнира и во моментот е многу ниска. Колку е ниска само за илустрација, на пример, продуктивноста кај нас е само 40% од продуктивноста во германската економија. Овие бројки мислам доволно илустративно говорат каде треба да биде нашиот фокус. А доколку расте продуктивноста, тоа природно создава простор за поголем раст на платите и повисок животен стандард на граѓаните. Значи, за да растат платите, мора да расте продуктивноста. Во спротивно, ќе биде на штета на конкурентноста на нашата економија. Како да расте продуктивноста? Продуктивноста се знае како да расте со вложување во различни сегменти, во квалитетот на институциите, со вложување во нови технологии, иновација. Сега кризата, може би самата по себе, е добро тло да се искористи за да се вложи во некои носечки сегменти, во иновациите. Без вложување во технологија, во знаење, нема напредок за ниту едно општество. Значи, сетов мерки што ги најавува владава се и во таа насока, значи, поддршка на фондот за иновации, стартап на млад, предприемачи. Така е. Значи, досега мерките, имавме три пакети на фискални мерки, преземени од страна на владата, и мислам дека тие мерки секако придонесоа за ублажување од последиците од кризата. Важно е да се продолжи со тие мерки, бидејќи ако може би на почетокот очекувавме дека кризата пократко ќе трае, сега сме во точка во која што е сосема јасно дека ќе трае подолго и многу е важно да се продолжи со наредни фискални пакети. Се разбира, тие треба да бидат фокусирани на поддршка на населението, особено на оние категории кои што се најранливи, не се сите подеднакво погодени од кризата, оттаму фокусот треба да биде кон најранливите категории за да се спречи раст на сиромаштијата. И секако многу е важно да се помогне на реалниот сектор, на компаниите да може да ја преживеат оваа криза, да застанат на нозе и потоа да бидат повторно двигатели на растот. Тука, секако, финансирање, поддршка на инвестициите, гарантните шеми, кои што сега се спомнуваат, значи тоа е позната пракса, голем дел од европски земји досега воведоа гарантни шеми. Суштината е, тоа им овозможува на компаниите полесен пристап до банкарскиот
систем, пуниски каматни стапки, бидејќи тоа практично значи се прави поделба на ризикот помеѓу банкарскиот сектор и државата преку издавањето на гаранциите. И тоа стимулативно делува на обезбедување на соодветна финансиска подршка од страна на банките на компаниите. Здравствената криза од ковидот е поинаква од онаа криза што ни се случи во 2007 и 2008 година. Во што е разликата и кои мерки ги презеде Народна банка за подршка на реалниот сектор? Да, како што споменав, тековната криза е многу специфична и би споменала неколку специфични карактеристики кои што се незина одлика. Прво, оваа криза е синхронизирана, што значи ги погодува речиси сите економии во светот. Се разлика од некои претходни други кризи каде што сме имале региони или земји кои што се погодени, што е многу полесна состојба, значи некој е погоден, ама некој друг не е погоден и го му помага на тој едноставно што не е погоден. Сега тоа не е случај, секаде е криза што е отежнителна околност. Натаму друг значаен фактор е силината. Ова е многу силна криза. Причината е бидејќи е комбинација и на фактори на понуда и на фактори на побарувачка. Кога имате таков тип на економска криза, силината е многу голема. Практично сведоци сме дека во многу економии падот што се случува навистина достигнува историски нивоа на пад. Но, од друга страна, она што пак е значајно е дека барем сега за сега се оценува дека ќе трае пократко, на пример за разлика од глобалната економска криза каде што години нели наназад се чувствува ефектите. Овде се очекува дека таа ќе биде пократкотрајна, а причината е за тоа бидејќи таа не е резултат на некои создадени неравнотежи, односно некој неодржлив модел на економски раст во претходен период, на пример прегревање на економиите. И уште една карактеристика која што би ја споменала, се очекува дека оваа криза ќе резултира со позначајна реалокација на ресурсите. Значи, ќе имаме сектори кои што ќе се маргинализираат, помала улога ќе имаат во обштеството, но ќе има сектори, дејности кои што ќе добијат на значење, особено оние сектори, оние дејности кои што базираат или поведуваат повисок степен на дигитализација во своето работење. Тоа значи трудово интензивните ќе... Да, токму тоа ќе оди повеќе кон дигитализација, кон бесконтактно, нели свесни сме на новава реалност, едноставно и бизнисот мора да се прилагодува на таа нова реалност. Со оглед на специфичната природа на кризата, носителите на политиките во глобални рамки презедоа остри, навремени мерки за ублажување на ефектите. И мислам дека една од одликите на оваа криза е што сега многу побрзо носителите на политиките реагира во споредба со претходната криза 2007-2008 година. Веројатно веќе има воспоставен неконвенционален инструментариум, а за разлика од претходната криза, кој што може со мали прилагодувања да го искористат и сега. И веројатно свесни дека ако не се реагира навремено, последиците може да бидат долгосежни. Исто така, во оваа насока и ние, како Централна банка, реагиравме брзо на кризата. Всушност, ние го продолживме тој тренд на релаксирачка монетарна политика, кој што веќе години наназад го спроведуваме. Така, од почетокот на оваа година, направивме намалување на основната каматна стапка на благајничките записи три пати. И каматната стапка ја сведовме на историски најниско ниво. Покрај тоа, исто така, го намаливме износот на благајнички записи, кои што банките може да го пласираат кај нас, се со една цел, доставиме повеќе простор за ликвидност и подршка на реалната економија, а истовремено на почетокот на кризата, да овозможиме банките да ја подржат и фискалната политика, затоа што таа се уште немаше, Министерството немаше издадено еврообрзница, и во тој период важно беше за да се преземат брзи фискални мерки да имаат пристап до финанси. Понатаму, исто така, преземавме некои неконвенционални, нестандардни мерки, односно реактивиравме една мерка која што имавме преземено во периодот на глобалната економска криза. Со оваа мерка одевме целно, односно таргетирано кон оние сектори, кон оние компании кои што ќе бидат најпогодени од кризата, сакајќи тука да ја насочиме во поголема мера поддршката од страна на банките на овој сегмент.
Понатаму да не заборавиме, направивме измени во регулаторната рамка за работењето на банките, дадовме поголема регулаторна флексибилност со цел банките да го подржат населението повторно и компаниите преку поповолни услови за финансирање. Знаете дека како резултат на ова регулаторна промена, околу 70% од кредитите на населението имаше некој вид на одложена отплата, а околу 35% од портфолиото кај фирмите. Понатаму се преземаа и други мерки, например, еве, може би што оваа мерка да ја споменам, се прошири опфатот на картите од вредност, кои што ние ги прифаќаме од страна на банките за да им дадеме ликвидност, и ова беше сигнално во насока дека ако им треба на банките дополнителна ликвидност за подршка на економијата, ние стоиме на располагање, а има повеќе расположливи инструменти за тоа. Кој е резултатот од сите овие... Бидејќи банките претоа има ликвидност, дали тука резултира со некој ефект позитивен во однос на поевтини кредити? Да. Значи, сите овие мерки, прво би кажала дека спречија намалување на кредитната подршка, зашто кога доаѓа криза, еден од ефектите од кризата е намалување на кредитната подршка или поради намалување на побарувачката, генерално неизвестноста е голема, се намалува побарувачката, но и банките може да бидат воздржани при одобрувањето на кредитите заради неизвестност. Во овој случај, поради сите овие мерки кои што ги наброев, во основа не дојде до намалување на кредитната подршка, туку напротив, таа е многу солидна, ако споредиме со минатата година, например, на крајот на минатата година, кредитниот раст беше 6%, а сега, согласно последните расположливи податоци во август, растот е 8,8%. И тоа е повисок кредитен раст од тоа што ние, како Централна банка, очекувавме. Кој зема повеќе кредити? Кредитите, значи, забрзувањето на кредитите е присутно и кај предпријатијата и кај населението. Меѓутоа, како стапка на раст и како обем на насоченост, се уште поголем дел од кредитната подршка завршува кај населението. Меѓутоа, гледаме некои позитивни трендови и кај кредитите на предпријатијата. А по вредност? Инаку по вредност, поголема насоченост е кај населението. Да, кај населението. Друг исто резултат, би рекла, од нашите мерки е што наспроти фактот што надвор цената на финансирањето поскапе, значи на глобалните финансиски пазари, кај нас не поскапе цената на финансирањето, туку напротив имаше благо на тамошно намалување на трендот на каматните стапки. Не е голема промената, меѓутоа немаше нагорно поместување, а имаше благо умерено надолно поместување. Може би за споредба со 2008, бидејќи зборувавме каква била кризата, нели споредба, е сега што се случи тогаш во 2008, каква беше реакцијата на монетарната политика. Во таа фаза, во 2008, се работеше за надворешен, екстерен шок, направи голем притисок врз девизните резерви, имаше голема евроизација, имаше висока и релативно повисока инфлација и сето тоа доведе до затегање на монетарната политика. Значи, основната каматна стапка се зголеми и таа беше повисока мислам, некаде до крајот на 2009 година. Тоа доведе до значајно забавување на кредитната активност и до пораст на каматните стапки во прва фаза. Сега, значи, е многу поразлична и монетарната поставеност и ефектите од тоа врз кредитирањето. Се разбира, ваквата сегашна поставеност на монетарната политика произлегува од фактот што немаме инфлацијски притисоци, а имаме високо ниво на девизни резерви, кои што и дава простор на монетарната политика да води акомодативна политика. А во делот на нефункционалните кредити? Да, кај нефункционалните кредити оваа година достигна, практично би рекла, продолжи трендот на кој што веќе сме сведоци од изминативе години. Последните податоци упатуваат на нефункционални кредити некаде околу 4,7%. Би рекла дека тоа е историско ниско ниво и самото по себе е позитивно предвижување. Дали сметате дека затворањето на економиите беше неопходна рестриктивна мерка со оглед на тоа што сепак бројките на заболени не се намалуваат и се најуваат и заострување на или воведување на повторно рестриктивни мерки од страна на владата? И бидејќи тоа сепак негативно се одрази врз економијата.
Значи, овде би рекла дека се работи за специфична здравствена криза, која навистина наметнува потреба од воведување на рестрикции со цел, примарна цел, заштита на јавното здравје. Воведувањето на рестрикциите беше присутно во сите економии, се покажа како неминовност. Навистина, за мене би било неблагодарно сега да кажам доколку не се воведа тие рестрикции, кои би биле прво ефектите врз здравјето, тоа што нас секако ни е најважно, тоа ни е приоритет, а посредно преку тоа врз економијата. Но мислам дека она што е сега во моментот најважно е да бидеме сите дисциплинирани, да ги почитуваме правилата, да не креираме дополнителни ризици, кои што и со цел на крајот да избегнеме воведување на дополнителни рестрикции. Значи, едноставно треба сме максимално подготвени да се справиме со оваа нова реалност во која што функционираме. Значи, да бидеме послушни за да не ни воведат нови рестриктивни мерки. Апсолутно, да. И сега кажете ми, дали би поскапеле кредитите доколку се влошат на дворешните извори или услови? Така, значи, може би прво да појаснам дека кај нас главен извор на финансирање на банките, на банкарскиот систем е штедењето. Банките, нашите банки, многу малку базираат на надворешни извори на финансирање. Оттаму она што е клучно за да продолжи кредитната подршка, клучно е да продолжи солидниот раст на депозитите, на кој што ние сме сведоци. Еве последните податоци со август покажува дека трендот на раст на депозитите продолжува. На месечна основа депозитите порасна 0,5%, вклучително и кај населението се забележува раст на депозитите, а годишната стапка на раст на депозитите во август е 7%. Така да се тоа упатува дека депозитите како најважен извор за финансирање на банкарската активност продолжуваат да бидат извор на банките и оттаму не би требало да се очекува било какво покачување на цената на изворите на финансирање. Со тоа и предпоставам и со вашата монетарна политика, која е доста релаксирачка, може да се очекува дури поевтинување, пошто сме факт е дека во реалноста е така. Кредитите не поскапеа и во време на криза. Не поскапеа, токму заради релаксирачката монетарна политика, која што се превзема, целта е тоа во услови на криза да се помогне на реалната економија. Општо познат факт е дека најважниот фактор за раст на една економија не се финансиските услови, тука се структурните фактори. Меѓутоа, сепак, цената на финансирањето и обезбедувањето на финансиска подршка на разни проекти кои што може да бидат двигатели на раст, може да има многу значаен придонес. И оттука е нашиот фокус во овие кризни услови да нема заострување на финансиските услови, туку да останат поволни. Што е тоа и разликата со предходната криза? Така во 2008. Така. Кога зборуваме за сигурност, банкарскиот систем е сигурен и стабилен, денарот, да напоменем уште еднаш, останува стабилен. Тука нема двојба. Апсолутно, не треба да има никаква грижа. Денарот со години е стабилен и уверуваме дека ќе продолжи да биде стабилен. Нема никаква причина денарот да не биде стабилен. Во оваа насока говори високото ниво на девизни резерви со кое што располагаме, значи тие се во добра кондиција, кондиција која што гарантира стабилност на денарот. Кога зборуваме повторно за сигурност, да споменем и сајбер безбедноста во финансискиот сектор, бројките говорат дека сајбер нападите се во пораст. Каква е состојбата на ова поле во нашата земја? Да, може би само реченица две во глобален контекст што се случува, зашто сето тоа е поврзано, нели? А ако ги погледнеме бројките на расположливите анализи, се гледа дека во периодот од 2016 до 2020 година во светски рамки има тренд на раст на сајбер нападите, особено во финансискиот сектор. Дури според некои анализи, финансискиот сектор, веројатноста да биде нападнат финансискиот сектор преку сајбер напад е 300 пати поголема од нефинансискиот сектор. Зошто е тоа така? Тоа се објаснува со промените во бизнис моделот на финансиските институции во последниот период по глобалната криза, кога тие повеќе се насочуваат кон дигитална трансформација на своето работење. COVID кризата дополнително
представуваше дополнително плодна почва за зголемување на бројот на сајбер нападите. Тоа се гледа и преку бројките. Некои анализи покажуваат дека ако пред кризата неделно на глобална основа имаше 5000 напади, сега има 200000 напади неделно. Ова се однесува на периодот април. Значи, огромна пролиферација на ризикот од сајбер нападите. Состојбата кај нас, значи, во изминативе години Централната банка преземаше голем број на мерки во насока прво на зголемување на свесноста за овој ризик и можните негативни реперкусии од него врз работењето на финансиските институции. Во оваа насока беше направена измена на подзаконската регулатива, беа воведени нови дополнителни барања кои што банките мораат да ги имплементираат со цел да ги заштитат своите системи. Меѓутоа, бројките сепак покажуваат дека има одреден тренд на раст, се разбира некако овие трендови што ги гледаме на глобално ниво, но факт е дека ова е значаен ризик кој што мора будно да се следи, мора да се преземаат мерки за тамошно јакнење на системите на банките и спречување на вакви ризици. Неодамна во рамки на меѓународната банката за меѓународни порамнувања беше формиран и посебен центар за сајбер безбедност, во кој што и ние како Централна банка активно се вклучиме, ќе учествуваме, за да можеме да ги следиме глобалните трендови, глобалните активности и активно да придонесуваме кон спречување или намалување на овој ризик. Добро, јас ви благодарам, гувернерка Анита Ангеловска-Бижовска, за вашето време и што бевте гостин во Македонско радио. Ви благодарам на поканата, ми беше задоволство.